Заедничка грижа за правилно насочување на учениците е проект на Бирото за развој во образованието и Министерството за образование на Република Македонија, кој е реализиран во Основното училиште Никола Карев во Кочани. Активноста од овој проект носеше наслов „Прочитав јас, прочитај и ти“. Учествуваа ученици, членови на литературната секција, млади литерати и родители. Целта на овој проект е да се зајакне соработката, односно врската на родител, ученик и наставник, со што ќе се овозможи и јакнење на воспитната компонента во воспитно-образовниот процес во основното образование. Ова зајакнување може да се овозможи преку одржување на спортски, културни, забавни и едукативни активности, кои се веќе влезени во годишната програма за работа на нашето училиште. Проектот предвидува постигнување на целта, реков, преку заеднички активности на родителите, учениците и на самите наставници. Во оваа наша активност која што беше одржана во петокот се вклучија и родителите, на наше големо задоволство, кои што преку донесување на книги ја поддржаа оваа наша активност и разменија книги, со што сакавме на учениците да им ја покажеме важноста на книгите во нивниот живот. Проектот беше искористен и за донирање на книги од страна на родителите и јавната општинска установа Библиотека Искра, со што книжниот фонд на училишната библиотека во Никола Карев е збогатен за стотина нови наслови.